Полициски службеници од Кочани по преземени оперативни мерки и активности расчистија шест кривични дела, од кои пет кривични дела тешка кражба во обид и една тешка кражба, извршени ноќта на 21 и 22 април во Кочани. Кривичните дела биле извршени во барака на улицата Раде Кратовче, сопственост на општина Кочани, во која имало три службени простории, една на Црвен крст, една на Центарот за социјални работи и една на лицето МЛ, 45 годишен од Кочани, како и во правното лице за брзи кредити и еден продажен објект. Кривичното дело тешка кражба е извршено во продажниот објект, од каде сторителот одзел каса со пари. Поради постоење основи на сомнение дека е сторител на делата, на 22 април од слобода е лишен 37 годишниот од Кочани ЕР. Во службен разговор со осомничениот тој ги признал сите кривични дела, а дополнително признал дека извршил и пет тешки кражби и една кражба, извршени на почетокот на април 2024 година, исто така во Кочани.